Проектот инсталација на соларен систем за затоплување вода во обектот на градинката Звездички во Чешиново се приведува кон крај. Деновиве е започнато вградувањето на елементите од системот, чие завршување и предавање во употреба се очекува во првата половина на месец мај. Во рамки на проектот што го реализира Сдруженијето на граѓани Движење за одржлив развој од Кочани, предвидени се и други придружни активности, во кои ќе бидат опфатени и дечињата. Се планира на 13 мај да се одржи првата работилница во просторите на градинката, каде најмладите и нивните родители низ игра ќе се запознаат со придобивките од алтернативните извори на енергија. На работилницата ќе биде предаден и елаборатот за потрошувачка на електричната енергија во градинката Звездички. Една работилница е планирана и во почетокот на месец јуни, кога ќе бидат опфатени по возрастните целни групи. Овие активности, согласно одобрениот план и програма, се одвиваат во првата половина од оваа година, а општата цел што треба да се постигне е промовирањето на обновливата енергија преку енергетско ефикасни мерки за подобра животна средина. Со проектот ќе се намалат трошоците за енергија во градинката во Чешиново и Облешево и намалување на емисијата на јаглерод диоксид. Освен тоа, ќе се постигне и теоретска и практична обука за енергетска ефикасност и за обновливите извори на енергија. Проектот инсталација на соларен систем за затоплување вода во градинката во Чешиново е подржан од програмата за зачувување на природата во Македонија преку фирмата Фармахем од Скопје, која е национален координатор, како и со подршка од Општина Чешиново-Облешево.